Навистина заклучокот е дека имавме плоден состанок на кој што навистина разговаравме за потребни работи и суштински витални за граѓаните, односно за жителите на општина Струмица, заедно со населените места. Како што знаете, би сакал да информирам, ја искористив приликата да информирам и министерката, дека општина Струмица веќе завршува техничкиот диалог и очекуваме оваа недела да се објави јавната набавка за набавка на 10 еколошки електрични автобуси заради потребите на новото јавно предпријатие, со што општина Струмица практично ќе биде прва општина на Балканот со целосно електрифициран јавен превоз, што ја крева општината на неколку скалила пред другите општини во однос на справувањето, да кажеме, со аерозагадувањето. Светски и европски тренд е да се инвестира во електрифициран јавен превоз и токму тоа и го прави општина Струмица точно. Ја користиме ние нашата можност како помала општина, но сепак заклучокот е дека е прв град на Балканот кој што ќе има имплементиран целосно јавен превоз. Не само што го подобруваме амбиенталниот воздух, туку овозможуваме да жителите на општина Струмица, особено жителите од населените места, имаат прво подобра комуникација со градот и секако знаеме дека цените на такси превоз се навистина големи, со имплементација на јавниот превоз навистина ќе бидат намалени значително. Со што ја подобруваме и економската можност на граѓаните да за помалку средства и за помалку финансии имаат подобра мобилност и подобра комуникација и со градот. Секако, тоа е важно и за граѓаните кои што живеат во урбаниот дел на Струмица, ако земеме во предвид дека цена на чинење на една релација со такси е 100 денари во градот, или да кажеме најпосетените места кои што сите ги посетуваме, гробиштата 150 денари во една релација, сметам дека 5 евра на ден е навистина многу пари за да може еден граѓанин да се ги дозволи само за да отиде до гробиштата кои што ни се секојдневие, сакале или не ќе да си признаеме. Од друга страна, разговаравме со министерката за Екосмарт општина, која што е проект кој го реализираме заедно со Америчка амбасада и пред неколку месеци општина Струмица започна со селекција на отпад, каде што 40% од Струмица ни е покриена со дополнителна канта за селекција на пластика и лименка, на што навистина сум задоволен од граѓаните кои што партиципираат. Сега се појавува дополнително нова потреба за колективните згради, за кои што преку Министерството за животна средина до крај на август обезбедуваме близу 260 контейнери од 1 метар кубен за селекција на отпад за колективните згради зборувам. Дополнително општината вложува 10 милиони денари, тендерот е веќе објавен за набавка на полуподземни контейнери кои што ќе бидат со поголем габарит од 5 кубни метри, исто за колективните згради и ќе имаат навистина можност струмичани да го селектираат отпадот и на тој начин сите заеднички да придонесеме за поздрава, почиста Струмица, таква каква што нам не приличи. Министерството мора да гради партнерски односи со останатите нивоа на управување, особено со централната власт, и на мое огромно задоволство денеска сум на покана на градоначалникот во општина Струмица. И многу поголемо задоволството кога ќе видите дека една општина системски се обидува да си ги реши проблемите во делот на животната средина и точно знае кои се потребите на граѓаните на општина Струмица за почиста и поздрава животна средина. И во контекст на ова разговаравме со градоначалникот за потребите на општината во делот на заштита, односно намалување на аерозагадувањето. Градоначалникот веќе напомена неколку од сегментите. Министерството ќе размислува за 2024 година дали може ова што општината го работи како пионер да го поддржи во делот на опрема која што е потребна дополнително за да овој систем, фактички автобусите, новите автобуси електрични бидат во оперативни. Разговаравме и за она што секој од општините ја тишти како проблем, секако тоа се водоводот, канализацијата, филтер станиците за питка вода. Идентификуване проектот од страна на општината за населено место Банско. Таму граѓаните се соочуваат со чиста
питка вода за пиење и мислам дека Министерството во рамките на проектирањето на новиот буџет за 24 година, овој приоритет, гледајќи ја спремноста на општината да го реши овој проблем, ќе го стави на својата приоритетна листа. Секако ќе интервенираме согласно она што општината го побара во рамките на програмите во 2023 година, тоа се програмата за води и програмата за инвестирање. Ја гледаме спремноста на општината, има подготвени документации, тоа е многу битно. Ги охрабруваме и другите општини да работат така како што работи општина Струмица, за да може да ги искористат средствата кои што државата на годишно ниво ги пласира према општините. Исто така разговаравме и за уште еден потенцијален проект. Знаеме дека голем дел од населените места имаат проблеми со атмосферската канализација. Разговаравме за населено место Муртино, така да ќе го разгледаме и овој проект и од обостран интерес е да ги информираме граѓаните дека општина Струмица ќе биде една од приоритетните општини која што ќе влезе во буџетот 2024 година за финансирање од Министерството, бидејќи за жал морам да напоменам дека многу малку средства ова општина досега има користено од државата и секако мислам дека со оглед на тоа дека општината е спремна со проектна документација ќе пристапиме кон финансирање.